Шумите да не претставуваат само извор на дрвна маса, туку и на мовови, лишаи, печурки и недрвни шумски производи кои претставуваат многу значајни ресурси. Експертите сметаат дека земјава одржливо управува со шумите, но занемарен е еколошкиот и социјалниот аспект. Перцепцијата на шумите, сметаат тие, за водите, воздухот, почвите е на многу ниско ниво. Ова беше истакнато на семинарот за значењето од сертифицирање на шумите кој се одржа денеска. На истиот беше потенцирано дека со сертификацијата треба да се опфатат високостеблените шуми, што е приближно 30% од вкупната површина на државни шуми. Сертификацијата сама по себе не само што ќе гарантира за квалитетот, туку ќе ја спречи и нелегалната сеча, што сѐ почесто се случува во земјава. Инаку, Министерството за земјоделство, Шумарскиот факултет преку средства од предпристапните фондови на Европската Унија направија обид да се обезбедат средства за сертификација на шумите. Резултатите од овој проект се очекуваат за отприлика еден месец.